Претходниот претседател на Совет ни достави покани за конститутивна седница во понеделник. Имаме дневен ред на седницата, меѓу кои што е точката и за предлог и избор на нов претседател на Советот. Ја мислам дека ќе се завршат сите точки во понеделник. Сакам да бидем оптимист, да бидеме така единствени за кавадарци, да можеме да почнеме да работиме. Затоа што, знаете, 15 ноември се ближи, сите оние што значат ребаланси и она што значи проекти за давање на фондови, проекти за барање од влада, по до 15 ноември треба да се поднесат до влада, така да ако Кавадарци не избере совет и бидеме обструирани во тие работи, ќе изгуби општината во целост она што значи фондови и она што значи ребаланс на буџетот. Мислам, соработка со советот? Јас очекувам искрено соработка со советот, затоа што градоначалникот е една институција која што треба да соработува со советот и советот е тука поради граѓаните и мислам дека треба да се движиме во исти правец со она што значи капитални или инфраструктурни објекти за град Кавадарци.